Жално е што локалната опозиција продолжува со својата лицемерна политика и тоа во една од најчувствителните области поврзани со иднината на нашите деца – образованието. Додека учениците поминаа цело прво полугодие без учебници, по повеќе наставни предмети, а така ќе започнат и второто полугодие. СДСМ се обидува да дефокусира од овој реален проблем кој е одговорност на Министерството за образование. Припишувајќи си ги проектите кои се реализират во битолските училишта како свој. Не, почитувани од СДСМ, не постојат ваши и наши проекти. Секој реализиран проект е проект на нашите граѓани, а единствено ова локална самоуправа покажа доблест да овозможи континуитет на започнатите проекти, да реализира нови и да подготвува проектна документација за проекти кои ќе се реализират во периодот кој следува. Сите тие проекти се проекти кои се реализираат со пари на граѓаните за подобра иднина на нашите ученици. Во услови на економска и енергетска криза, кога блок дотациите од Министерството за образование покриваат само 16% од трошоците за образование, Обштината во соработка со училиштата работи на повеќе проекти, меѓу кои се проектите за подобрување на енергетската ефикасност на повеќе училишни згради. Заврши времето кога директорите како партиски неподобни беа принудувани да си даваат оставки, а наставниците ги губеа своите работни места. Сега е време на промени, во кои партиската припадност не смее да влијае на образованиот процес, зашто само така континуитетот ќе даде резултати кои ќе донесат подобра иднина за нашите млади генерации.